osnovna kategorija, 69 kg. Saško Lazarov protiv Kuga. On je napredok. Saško Lazarov imaše isto taka jedna pobjeda vo prvo to kolo. Но реков многу квалитетни борачи, токму во категоријата 69 кг. Како од нашата екипа, така и од другите екипи. Со Владо Лазаров, двајца представуваат сигурно најголемата перспектива кај нашиот клуб и потенцијален кандидат за учесник на престојното европско првенство, што ќе се одржи токму во нашиот град од 25 до 29 јуни, за борачи до 21 година. Да се припремат борачите на категорија до 76 кг. Спасов, Пучев, Ников, 7 мај. Спасов, Пучев, Ников, 7 мај. Фуга е доста искусен. Имаме на неколку државни првенства до сега следено, како и на традиционалниот македонски бисер, што се одржува низ повеќе градови, секоја година традиционално во нашата држава, каде учество земаат борачи од повеќе европски екипи. Пасивен е најверојатно Фуга, и да видиме дали ќе оди на партер. На своја акција се наседна таму Сашо Лазаров. Да видиме, два поена за Лазаров, два поена и за Фуга. Невнимателен Сашко Лазаров и нормално следуваше токму. Во одвратна акција на Фуга, кој се жали сега на повреда, протестира таму тренерот на Фуга. Резултатот останува 2:2, значи по 2 поена остануваат судиите на таа своја првобитна одлука. А борбата нормално продолжува. Опомена за да нема неспортски испади и кај двајцата, и кај Фуга, и кај Лазаров. Спортски да ја продолжат својата борба. Не се добиваат поени, нормално. Исправно постапи судијата Јанев. Иако публиката е нормално да најава за своите миленици. Близо до нов поен. Го освојува. 3:2. И завршува тука неговата акција, 3:2, важно е што освои поен во овие моменти, токму сега Сашо Лазаров. Поен кој може да биде исклучително важен за конечниот исход на оваа борба. Реков и на почетокот на оваа борба дека Фуга е доста поискусен, повозрасен, и ете,
едноставно дава добар отпор. Сега настрада таму дресот на Фуга. Десети на секунди до крајот на оваа борба. Водство на Лазаров од 3:2. Надвор и од Душекот. Јанев доделува еден поен. И Фуга израмнува на 3:3. Заврши тука помеѓу двата душека при оваа акција на Фуга. Изначена борба во која веројатно подобро физички подготвениот и поспретниот ќе извојува победа. Душек Б повеѓу Синани, Скопје и Георгиев Спартак. Победа на Синани, Скопје. Следна борба, Трајков, Балканец, Китанов, Балканец. Трајков, Балканец, Китанов, Балканец. Ке мора да стисне заби Лазаров, Сашо да ја продолжи оваа борба. И 20-те борачи раскрварени у предвод на носот. Резултатот 3:3. Душек Б да се припремат борачите до 85 килограми. Поцен Балканец, Мицески Борец. Да се припремат Душек Б, категорија 85. И сега видиме прави напори Лазаров. Поцен Балканец, Мицески Борец. И успева. Успева да го освои тој поен. 4:3 во финишот на борбата. Триесет секунди, колку што можам да забележам, до крајот на оваа борба води Сашо Лазаров со 4:3. Сега Фуга се жали на повреда. Може би тактички да присобере сили до крајот на оваа борба. Реков преостануваат 30 на секунди во кој Лазаров ќе влезе со предност од еден поен и веруваме дека ќе ја задржи таа предност. Треба да остане внимателен. Ке се обиде сигурно Фуга да стори нешто. До крајот ќе ја бара својата шанса. Но мора да ги издржи овие 30 секунди. Нема поен. Може да биде се решено. Сега е во можност
да се одбрани, да издржи до крај. Ми се чини дека борбата тука ќе приврши. Немам точен увид на времето. Добива поддршка и од трибините. Забележувам 10 секунди. Повторно бара некоја лекарска помош, реков може би да тактички да собере повеќе сила. Точно 10 секунди и би требало да издржи Лазаров. Одбројувањето може да започне. Нема да му дозволи. Нема да му дозволи Лазаров. Надвор од активната зона. Таму не се одолуваат поени, се труди фуга. Но заслужи Лазаров да победи во оваа борба. Сашко Лазаров, категорија до 69 килограми. Крај на борбата. Крај на борбата, победа на Сашо Лазаров. Штома важна победа во оваа борба. Помеѓу Лазаров, победа на Сашко Лазаров, почин. Следна борба категорија се